Не да ми мава. Од УВЦ, пошто е од УВЦ. Па утвал се. Ова што е главни мали, како се зове? Што ми го Вуку, како се зове? Да, Милан, што си? Е, он е од УВЦ, онда јадно заотишу на него мачка. Ок, пичко, па Базоркино, кој ќе место мене УВЦ? Па што на кој, чекай, дени, кој си? Де сте че? Нашли се. Нашли се? Ради. Ради. Ради мало, а? Како успева се гипс? Запита некој, не? А ке не гипс? Што може да пише и левом и десном? Тука не згодно пишет едно група. Ствари квантитете гредног тела, тако? Али ние нешто дупе, могу ти речи, значи, када ја ставиш на клизава кожна седишта, знаеш како швета лево десно? Дугите знамо, возили сме се до Сарајева. Пази, само виш ретровизору. Црна коса, плава коса. Црна коса, плава коса. Црна коса, плава коса. Перишич кога увалила гузе четину, брате, оно не можеш повори до рога церна, само вакумира, брате. То е гузица. Вакум пак го ја. Ја боле и доживети тако нешто. Ајде се, бувате се, боле, волите толико. Šest opno, pet. Pa kako sam ja dobio? To nije napao. Pet, to nije. Sad je pao dva puta. Bez veze. A kada ga potrefio, to ne. Ja, stvarno, ona na baterijolo možda zato ne radi vraći ga. A gdje piše baterijolo? Iza dole, naranđasto. Jebi ga koji malo pre, dok nismo odradili test. I posle testa sve iskakalo. Čaj, rećemo test za odradu. Nećemo da odradi test, jebi. Daj kod brankice probleme sa oklopima. Mi ponovo imamo globalne probleme sa ali ono dve su bile kacige, ono gore, ono se...